Учениците од Средното општинско училиште „Гошо Виќантиев“ со голем успех и високи резултати се вратија од државниот натпревар на средните електромашински и сообраќајни училишта во Македонија, чиј домаќин беше Средниот училишен центар „Боро Петрушевски“ од Скопје. Во силна конкуренција со учество на 23 училишта од Македонија, односно 117 ученици, четворица од нив се вратија со освоена трета награда: Душко Манев, Андриј Димитров, Иван Постоловски и Антонио Атанасовски. Натпреварот по електротехнички и машински училишта во Скопје освоив трето место по техничар за компјутерско управување. Се подготвував по менторство на Николчо и Гоце Зашов. Се натпреварував на струката електротехничар за компјутерска техника и автоматика и освоив трето место на државниот натпревар кој се одржа во Скопје. Под менторство на Гордан, професорката Роза и професорот Александар. На натпреварот имаше доста силна конкуренција, со учество на ученици од цела држава. Останатите ученици добија пофалници: Кристијан Анчов, Тоше Каров, Александар Ѓоргиев и Елена Ѓоргиева. Постигнатите резултати за учениците претставуваат поголем поттик во иднина да учествуваат и да добиваат награди и признанија и на други државни и меѓународни натпревари.